Министерството за економија започна со работа, мислам, лани дека беше минатата година, за стратегија, 20 годишна стратегија за искористување на минерални суровини, нешто што е како работна група веќе во тек и го води МАНУ. Меѓутоа, оние две невладни организации кои што се учесници во работната група, најдоа повеќе забилешки, од кои што едната зошто Министерството за животна средина не е покането и дали воопшто ќе се дозволи да се оди со таков тип развојна стратегија која до година треба да биде, нели, на некој начин изгласена или донесена, бидејќи се коси со повеќе стратегии што самото министерство ги донесе, како што е стратегијата за за климатска акција, ја спомна и стратегијата за енергетика. Што се случува всушност, зошто е тоа така? Формирана е работна група, точно дадена е задачата на МАНУ, не сме дел од работната група, меѓутоа тоа не значи дека нема да бидеме дел од процесот на коментирање на стратегијата. Секоја постапка за носење на закон или стратегија има една процедура која што е утврдена со закон. Ние секако она што треба да го дадеме како коментар, бидете сигурни дека ќе го дадеме, дека ќе направиме паралела со постојните стратегии во животна средина и тоа ќе го направиме. Кога ќе пристигне стратегија, драфт стратегијата, нема да оди секако на влада без мислења од ресорните институции. Ние веќе се подготвуваме, знаеме дека се прави стратегија и планираме да дадеме одговор согласно законите и последните стратегии кои што се во делот на животна средина, визави оно што ќе биде содржината на стратегијата за минерални суровини.